турска и италијанска компанија се пријавија на тендерот за гасификација на Скопје. Турската Axo Energy и ЦПЛ Конкордија од Италија се единствените компании кои ги исполнуваат бараните критериуми. Проектот предвидува договор за јавно-приватно партнерство со државата за финансирање и изградба, управување и одржување на дистрибутивниот систем за пренос на природен газ во Скопскиот регион. Изборот се очекува да заврши во септември. Инвестицијата ќе чини околу 100 милиони евра, а време трајањето на договорот за јавно-приватно партнерство ќе биде 20 години, пошто мрежата преминува во собственост на државата. Компанијата која ќе победи на тендерот ќе треба да изгради 250 км примарна и секундарна дистрибутивна мрежа на природен газ, да инвестира во поставување приклучоци до сите крајни потрошувачи, односно јавни институции, вклучувајќи ја и опремата за мерење и регулација, да врши дистрибуција на природен газ, да управува со системот за дистрибуција, да се грижи за одржување и развој на системот и да инвестира во адаптација, односно набавка на опрема за производство на топлинска енергија кај постојните објекти. Компанијата која ќе победи на тендерот ќе биде задолжена да овозможи секој заинтересиран корисник да плати приклучна такса од 1,25 евра по метар квадратен стамбен простор или 100 евра за стамбена единица од 80 метри квадратни. За куќа од 240 метри квадратни, приклучната такса би изнесувала околу 300 евра. Приклучната такса за комерцијалните објекти ќе биде исто 1,25 евра за метар квадратен корисна површина. Axo Energy е најголем приватен дистрибутер на природен газ во Турција со повеќе од половина милион корисници. Оваа компанија е и дистрибутер и производител на електрична енергија. ЦПЛ Конкордија е мултинационална групација која има 1600 вработени и околу 80 компании и представништва. Оваа компанија годишно дистрибуира 45 милиони кубни метри природен и течен газ во 135 града и општини, односно има 185 000 корисници.